Абе, Николас Македон од прва емисија не ја свати суштината на она што го збориме. Глупаво е да збориш против Бугарите и да пишуваш против Бугарите, затоа што сите Бугари не размислуваат исто. Сите Бугари не се Костадин Костадинов. Не знам, Румен Радев не размислуваат исто, исто како што сите Срби у Македонија не размислуваат исто како Иван Стоилковиќ. Ние во оваа емисија, ако сте приметиле, се трудиме максимално да ја сконцентрираме критиката на одредени политички чинители кои што ги расипуваат односите помеѓу народите. Ова што го прави Иван Стоилковиќ со букварот, ги расипува, гарантирам, односите помеѓу македонскиот и српскиот народ, кои што се многу добри. Никој овде не критикува Срби, Бугари, Грци, Албанци, него критикува поединци кои што се претставуваат себе си како носители на тие народи, а у суштина, веројатно, у мало муабет никој не им прави. И они ги расипуваат односите помеѓу народите, ние си вадиме очи меѓу себе на социјални мрежи, а они пак ќе седнат на зелена маса и ќе се договорат. Ќе го поделат колачот, ќе ги поделат парите, а вие ќе останете со прстот у уста и со клетвите кои што сте ги дале за вашите браќа. Зашто да ги мразите сите Албанци, ако, не знам, Али Ахмети тропнал некоја глупост? Сите Албанци не мислат како Али Ахмети, или као Изет Меджити, или као било кој. Значи, постојат лоши идеологии, лоши идеи и лоши политичари. Абе, Николас Лоши Македон, народи човече, не постојат. Застани.